По неколкудневната бучава на опозицијскиот СДСМ околу можното доселување на мигранти во Македонија, темата полека стивнува. Останува најавата за некаква си опозицијска резолуција, но се чини цврстите уверување на власта дека немало и нема да се разговара со Велика Британија за доселување на мигранти, ја смируваат наметнатата тензија. Но тоа не значи дека мигрантската маршрута од соседна Грција кон Централна Европа не си врви низ Македонија. Доволно е да се погледнат полициските билтени за да се види дека често се откриваат илегални влезови во нашата држава, помогнати од тукашни криумчари на мигранти. Тука треба да се троши енергијата и на власта и на опозицијата. Овој реален проблем треба да се решава. Загрижуваат големите бројки, а и во шверцот на мигрантите почнаа да се вклучуваат и странски државјани, кои ги доразвиваат нелегалните шеми и како што се дознава наплаќаат до 1000 евра по лице. Да, овие мигранти пред се транзитираат низ Македонија, но не остануваа овие работи без инциденти, а и државата не смее да остава порозни граници, ниту пак можност еден ден тие мигранти да ни бидат вратени, а познато е дека Грција не ги прифаќа назад, иако оттаму влегле кај нас. Скопскиот аеродром го испрати 3 милионитиот патник. Тоа е голем успех и е резултат на зголемениот број на дестинации за кои значаен придонес има ресорното министерство. 3 милиони патници на Скопскиот аеродром е историја, нешто што се случува во Македонија, изјави денеска вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски, кој со раководството на ТАФ Македонија присуствуваше на свеченоста на аеродромот за испраќање на 3 милионитиот патник. Николовски оцени дека меѓународниот аеродром Скопје станува центар за регионот. Сето ова го зголемува бројот на туристите, како и развој на бизнисот во Македонија. Вице-премиерот најави нови авиолинии и се надева од следната година во овој период ќе има 3,5 милиони патници на Скопскиот аеродром. Антикорупцијскиот тим на СДСМ денеска објави како што ја нарече нова бомба. Банкарот на Вучиќ стана банкар на Мицкоски, истакна генералниот секретар на СДСМ Александар Саша Димитриевиќ. Тој посочи можна финансиска афера околу превземањето на Стопанска банка АД Битола од страна на српската Алта банка. Клучно е што се крие зад оваа сделка. Зошто веднаш по доаѓањето на власт на ДПМН се реализираат вакви дилови на банката која до вчера била менувачница и е даден огромен државен бизнис со електростопанството на Србија, а тоа се сметките за струја. Според српските медиуми, рецептот за успех се врските со власта на СНС, со Александар Вучиќ и со неговиот брат и кум. Кога сопственикот на банката се обидел да се прошири во ЕУ и да купи 20% од уделот во Адико банка, Европската централна банка му го суспендирала правото поради сомнеж за потеклото на капиталот. Како тоа Европската централна банка презела ваков ригорозен чекор, а Трајко Славески и НБМ без размислување го одобриле преземањето во Македонија. Бараме финансиското разузнавање и финансиската полиција да отворат истрага за ова крајно сомнително преземање, да се испита потеклото на парите и ризикот од перење пари, порача Димитриевиќ. Навистина сме вчудо невидени. СДСМ живее во паралелен универзум. Денес тоа и се потврдува. Генералниот секретар денес на пресконференција излезе и објаснуваше за тоа дека банка од Србија купила банка во Македонија, се наведува во соопштението од ВМРО ДПМН. Од партијата велат дека повеќе од 10 дена СДСМ сака да продаде некаква приказна за српски свет во државата, но тешко им оди и од неа научиле лекцијата која им ја одржаа граѓаните на изборите. Прашањето кое го поставуваме е дали СДСМ е опозиција во Србија или во Македонија и зошто се толку обседнати со наша соседна држава. Дали има нешто кое што Заев и Филипче го кријат од јавноста во Македонија за некаков бизнис во Србија, па затоа се гласни? Дали преку нашиот северен сосед Заев купувал акции во индиска авиокомпанија, чии банкарски интереси во Македонија штити, праша од ВМРО ДПМН. Овозможена нова олеснета услуга за фирмите и граѓаните. Имено хартиените потврди за царински дол кои се потребни за упис и промени на правниот субјект во Централниот регистар стануваат минато.
Централниот регистар со само еден клик ги добива овие податоци од Царинската управа електронски во реално време, што за фирмите и граѓаните значи заштеда на време и ресурси. Истовремено на овој начин се овозможува безбедност, интегритет и точност на обезбедените податоци, со што се делува во насока на сузбивање на можни измами. Инаку на годишно ниво се издаваа во просек од 7 до 9000 хартиени потврди за царински долг. При увид во 40 автошколи низ цела Македонија, Комисијата за заштита на конкуренцијата констатирала индиции кои упатуваат на можност за усогласено однесување на автошколите, картелско здружување при формирањето на цените за обука на кандидатите за возачи, што представува потенцијално прекршување на член 7 од Законот за заштита на конкуренцијата. Од Комисијата посочуваат дека ќе продолжат со интензивно прибирање докази и детално утврдување на сите релевантни факти и доколку се потврди постоење на забрането договорно дејствување, ќе бидат превземени соодветни мерки согласно законот. Инаку неодамна имаше нагло покачување на цените на автошколите што предизвика незадоволство кај граѓаните. Полицијата го расчисти убиството кое првично беше пријавено како случај на исчезнато лице. Синот на 53 годишна жена од гостиварското село Равен пријавил дека таа се оддалечила од нивниот дом откако влегла во автомобил, пошто била недостапна на телефон. Во истрагата полицијата привела едно сомнително лице и извршила претрес во неговиот дом, при што била приведена и сопругата на осомничениот. При нејзиниот распит таа признала дека сопругот со пиштол ја убил жената и го посочила местото каде што е закопана, за да се скрие убиството. Приведено лице во Прилеп за проневера во тамошната болница. Имено финансиската полиција до обвинителството поднесе кривична пријава против едно лице во својство на службено лице при ЈЗУ Општа болница со проширена надлежност Борка Талески Прилеп. Пријавениот вработен на работно место самостоен референт, главен благајник во одделение за материјално-финансиско работење во сектор за материјално-финансиски работи и сметководство при ЈЗУ Општа болница во Прилеп во периодот од 1.1.2020 до 31.12.2021 година, со цел да прибави за себе противправна имотна корис во повеќе наврати дел од наплатените и примени парични средства од шалтерите на болницата, наплатени од пациентите, не ги уплатил на банкарската сметка на болницата и истите ги присвоил за себе, со што го оштетил буџетот на болницата во вкупен износ од 15.063.284 денари, се вели во соопштението од финансиската полиција. На патот Видолиште Прилеп, полициски службеници од полициската станица за граничен надзор Старавина вчера попладне уапсиле 6 диви ловџии. 4 од нив биле од Шведска, а биле водени од еден кавадарченец и еден прилепчанец. При контрола на патничко возило Мерцедес со шведски национални ознаки биле пронајдени 6 ловечки пушки, како и пакување со свежо месо и сечено на парчиња. Тие се задржани во ОВР Прилеп и по целосно документирање на настанот ќе бидат осомничени за сторено кривично дело незаконит лов. Покрај политичката криза и владата во оставка, Бугарија има и друг проблем. Имено Европската комисија соопшти дека донела одлука за покренување постапка против Софија пред Судот на правдата на Европската Унија поради несоодветна усогласеност на бугарското законодавство со директивата на Европската Унија за јавни набавки. Од Брисел смета дека бугарското законодавство моментално исклучува одредени медицински установи во приватна сопственост од правото за учество во јавни набавки, дури и во случаи кога над 50% од нивното финансирање потекнува од државниот буџет, што не е во согласност со законодавството на Европската Унија. Инаку се споменува и одлуката на Европската комисија за суспензија на околу 200 милиони евра наменети за Бугарија поради проценката дека земјата не ги исполнила обврските поврзани со телото за борба против корупцијата. По зголемениот притисок од САД да се дојде до договор и да престане војната во Украина, председателот на Украина Володимир Зеленски навести можен референдум за иднината на делот од Донбас кој се уште го контролира.
Тој смета дека само украинскиот народ може да одговори дали таа територија треба да остане под контрола на Киев или да влезе во посебен статус како што предвидува мировниот план предложен од САД. Народот на Украина ќе одлучи на избори или на референдум, мора да постои став на народот, истакна Зеленски. Инаку американскиот предлог, како што се дознава, предвидува создавање специјална економска зона во дел од Донбас без присуство на руската армија, иако ќе се повлечат украинските сили. Во меѓувреме, Украина работи на мировниот договор со 20 точки, а ревидираната верзија веќе е испратена во Вашингтон. Од синоќа руската противвоздушна одбрана соборувала украински дронови над повеќе региони на земјата. Уништивме 90 украински дронови, соопшти Министерството за одбрана. Локалните власти во градот Твер објавија дека 7 лица се повредени по напад со украински дронови. Од друга страна, председателот Путин синоќа објави дека го заземале источно-украинскиот град Северск, што на руската војска им го отвора патот за понатамошни офанзиви. Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека Соединетите Американски држави набрзо ќе почнат напади врз копнените маршрути по кои се транспортирала дрога од Венецуела за САД. Тој изминатите недели повеќе пати се закануваше дека ќе нареди напади на копното во Венецуела. Американската армија веќе со месеци напаѓа бродови во Карипско море, а зароби и огромен танкер полн со венецуелска нафта. Председателот на Венецуела Николас Мадуро тврди дека целта на американската кампања против наркокартелите е всушност смена на режимот во Каракас и крадење на огромните венецуелски нафтени полења. Обилни дождови предизвикаа големи поплави во американската држава Вашингтон, што доведе до наредби за масовна евакуација. Гувернерот Боб Фергусон ги повика луѓето во погодените области да ги следат упатствата на локалните власти и да се евакуираат. Се верува дека до 100.000 жители се погодени од наредбите за евакуација. Фергусон рече дека повеќе од 30 главни автопати се затворени за сообраќај и прогласи вонредна состојба низ целата држава за брзо мобилизирање на ресурсите и дополнителен персонал. Светскиот пазар на криптовалути последниве 60 на дена е во криза. Според повеќе експерти, загубите се мерат во милиарди долари. Како причини за кризата се наведуваат царините на Трамп, стравувањето од засилена инфлација, како и намалување на каматните стапки и се помалите крупни инвестиции. Во втората половина од годината вкупната пазарна капитализација на криптовалутите се намали за повеќе од 600 милиарди долари, објави CoinGecko. Дел од експертите сметаат дека овој пат е длабока, но здрава корекција во рамките на подолг циклус. Тие очекуваат закрепнување и раст во текот на следната година.